Ама си малку пораспален. Привлечени го вниманието, таму тоа е за автодијагностика компанија. Не се сеќавам како се викаше, но да. Друго, сега само што дојдовме, така да уште разгледаме. Па да видиме што има, какво е. Мислам дека е навистина одлична прилика за студентите и за оние кои што сѐ уште го немаат пронајдено својот пат, бидејќи овој настан нуди доста информативно, образовно, исто така се нудат голем број на понуди за работни места за сите оние кои што, нели, сакаат да се насочат кон одредена наука или струка. А дали имате идеја на кој факултет би се запишале и што би продолжиле понатаму? Јас за сега уште не, прва година сме, рано, така да ќе видиме. Што ве привлече денес да дојдете на проектниот ден? Па ние сме студентарија, ние одиме секаде каде што се студентите. Дали ви беа понудени некои можности за пракса? Да, конкретно ни беше понудена летна пракса. Мислам, критериумите беа да се знае англиски јазик, да се заврши семестарот и едноставно, нели, да се има потполно време. Овој отворен ден најмногу го привлекува вниманието на оние кои што се средношколци, кои што имаат дилеми каде би продолжиле натака и дали би сакале да продолжат на факултет, дали би сакале да продолжат да се вработат. Има многу можности за вработување кои што ги нудат одредени компании и самите средношколци. Значи, има можности кои што не ги знаеме, а денес се објаснети на самите средношколци. Зошто е важен овој настан за студентите? Овој настан за студентите е важен затоа што е отворен ден на еден универзитет и на ваквите денови средношколците и студентите се запознаваат, меѓусебно се вмрежуваат, учат нешто повеќе за факултетите на овој универзитет, се вмрежуваат со компании и ги запознаваат студентските организации. Па да, има многу компании кои што нудат како пракса да се запознаеш со самата нивна работа, дали би сакал да продолжиш да работиш со нив или пак би се пренасочил на нешто друго.